Точно е 20 часот, време за централниот дневник на К1. Еве ги настаните кои го одбележаа денот. Винарската визба Тиквеш го заврши инвестицискиот проект за модернизација на технолошкиот процес. Промоција на македонските вина преку музеот на вино во Демир Капија. Туристите се почесто во посета на Тиквешкиот регион. Се уште не е одлучено дали ќе се одржи скаријада во Велес. Локалната самоуправа повторно ќе има средба со гостителите. Една од најголемите винарии во Македонија, Тиквеш, го заврши инвестицискиот проект за модернизација на технолошкиот процес, како и за опрема за мониторинг на квалитетот на виното. Станува збор за проект во вредност од 80 милиони денари. Заврши инвестицискиот проект за модернизација на една од најголемите винарници во Македонија, винаријата Тиквеш. Се инвестираше во најсовремена лабораториска опрема, нови буриња, опрема за пакување на вино во износ од 60 милиони денари и градежен дел за прилагодување на самите градежни објекти во износ од 20 милиони денари. Денеска генералниот директор Игор Илиевски соопшти дека овој процес е започнат од 2015 година, а е во вредност од 80 милиони денари. Од вкупните 80 милиони денари, 60 милиони пак ќе кажам беа за опрема, нови буриња за одлежување на вино, потоа имаме опрема за полнење во бегин бокс пакување, кое е едно модерно пакување кое е доминантно на скандинавските пазари, а ние, како што знаете, работиме интензивно на промоција на тие пазари. Потребно е запазување, односно инвестирање во тој сегмент и останата опрема во делот на линијата за пакување, различни машини, депалетизатори, палетизатори, етикетирка и така натаму. Ваквата инвестиција овозможува винарската визба Тиквеш да оди напред за освојување на нови светски пазари. Со ова официјално заокружување на оваа инвестиција се задоволени сите европски норми во напорите на Тиквеш за поголема извозна промоција на македонското вино. И го заокружува процесот за производство на премиум вино, кој што е можеби најголем на Балканот во износ од 3,5 милиони килограми капацитет за преработка на грозје по принцип на микровинификација, односно зрно по зрно. И тоа ни е многу битно и ни дава една солидна база да можеме во идни на нашите иновативни проекти да кажеме пофлексибилно да ги размислуваме, односно да даваме уште поголема тежина на исфрлање нови производи на пазар, дали не неопходно вино, можеби нели и други сродни работи, меѓутоа во секој поглед ни дава една солидна база за конкретно работење на иновативност и ширење на портфолиото. Винарската визба Тиквеш е дел од винариите која што во законскиот определен рок го исплати откупот на грозјето од минатогодишната реколта. Промоција на македонските вина преку музеј на вино во Демир Капија. Туристите се почесто во посета на Тиквешкиот регион. Музеј на вино Демир Капија, кој е отворен во 2010 година, е единствениот музеј кој располага со 3 поставки, меѓу кои и винската галерија. Патот на виновата лоза е приказна која не враќаше 1000 години во минатото, приказна која зборува за нејзиното високо символично естаблирање во духовната, но и во световната култура. Како стебло ја символизира општествената генеза на племенското кон националното, но и на царските и кралевските династии. Од друга страна, сокот од плодовите на виновата лоза, наречен винум или вино, представува не само обичен пијалок, туку и ритуален и обичаен медијатор кој го прочистува и телото и духот. Далечната 1885 година се јавува една фамилија Велкови од Демир Капија, која што во 1885 година сами почнуваат со производство на некои видови на вино и на познатата традиционална домашна ракија. Музеј на вино Демир Капија, кој е отворен во 2010 година, е единствениот музеј кој располага со 3 поставки, меѓу кои и винската галерија. Самиот музеј на вино е единствен во Република Македонија тематски, 5 се јавува во Европа и 12 во цел свет. Моментално, каде што се наоѓаме во винската галерија, има различни видови на предмети и садови, кои што претежно се работени
рачно декорирани и сите тие служат за да ни појаснат и да ни покажат каква е таа винска конзумна култура. Збирката на стари предмети автентични за виното, подготовката, чувањето и послужувањето е доволна причина за се поголемата посетеност како на домашни, така и на странски туристи. Почетоците на 2010 година до сега, заклучно до 2016 година, бројот на домашни туристи, на странски туристи севкупно е многу зголем. Кога доаѓаат тука туристи, претежно домашните ќе ги прашаме како се информиравте, докаде дознавме дека постои музеј на вино и винската конзумна култура. Од пријатели, значи нивните пријатели што биле тука од пријатели, додека пак странците, кои ќе ги прашаме истото прашање, како се информирале, тие кажуваат дека тоа се го пребарувале на интернет. Како храна, но и како лек за телото и душата, виното станува ексклузивен пијалок издигнат на тронот како единствен пијалок кој го поврзува земното со надземното, природното со надприродното. Музеот на вино Демир Капија, кој веќе 6-та година поред функционира, а е отворен на 7 ноември, денот на ослободувањето на општина Демир Капија, представува препознатлив знак за оваа општина. Значајно е да се спомене дека дел од збирката во музејот е донација од колекционерското друштво Будимировиќ од општина Демир Капија. Во Велес продолжија протестите на двете спротивставени групи на граѓани. И двете организации своето незадоволство го искажуваат на улиците од градот. Велат дека така ќе остане се до исполнувањето на нивните барања. Во Велес продолжија протестите на двете спротивставени групи на граѓани. Поддржувачите на граѓанското движење за одбрана на Македонија од центарот на градот повторно ја испратија пораката за одржување на предвремените избори на 5 јуни, како единствено можно решение за излез од политичката криза. И вечерва, по кој знае колку молитви, трњето глогово останува во нашите срца. Трњето глогово зариено во нас, израснато од злобата и неспокојот на големите сили, од тоа глобално насилничко племе што жедно ја чека нашата крв. Сака да не распне по аберот на нашиот јуда од Муртино. Сака да ја расцепи македонштината и се што е македонско да остане само прашина. Како оружје користи дел од нашата академска фела, која што наместо да го шири миротворието, бесрамно бара да паднат жртви. Зарем не паднаа доволно жртви за нашата државност? Од граѓанската иницијатива Протестирам уште еднаш ги истакнаа своите барања. Воедно се надеваат дека нивната цел наскоро ќе биде постигната. Ќе се збориме, знам дека ќе победиме. Нашите цели ќе ги оствариме. Тоа е подетно укинување на аболицијата од нелегитимниот председател, марионетата Ѓорги Иванов, потоа итно одложување на изборите на 5 јуни, признавање на Уставниот суд од страна на признавање на специјалното јавно обвинителство од страна на Уставниот суд, како и формирање на експертска влада која ќе овозможи фер и кредибилни избори според извештаите на Прибе. Повеќе од 2 недели и двете организации своето незадоволство го искажуваат на улиците во Велес. Велат дека така ќе остане се до исполнувањето на нивните барања. И во Кавадарцик доми Протестирам повторно со собири и протести. Едните во паркот на Револуцијата, а другите на градскиот плоштад. Испратија различни пораки за моменталната ситуација во земјава. Граѓанското движење за одбрана на Македонија вчера во Кавадарци организираше мирен граѓански собир. Кавадарчани ја испратија пораката дека избори на 5 јуни се неопходни, иако тие нема да имаат надпреварувачки карактер, бидејќи на нив ќе учествува само коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ. Овие избори ќе бидат навистина многу битни, иако имаме учесник само на ВМРО ДПМНЕ со коалицијата, сепак сметаме дека овие избори нема да имат надпреварувачки карактер,
меѓутоа ќе имаат референдумски карактер, што значи народот треба да каже дека Македонија е на македонците, на македонскиот народ, а не на странските амбасади кои што наметнуваат нивни политики. Од другата страна, граѓанската иницијатива Протестирам својот протест го одржаа на градскиот плоштад, претходно марширајќи низ градските улици. Тие рекоа дека ситуацијата наместо да се решава, се повеќе се усложнува и избори на 5 јуни не смее да има. Па како и претходните останати 5 протести, ситуациите не се решаваат, ситуациите дополнително се усложнуваат, избори на 5 јуни не смее да има, бидејќи нема прочистен избирачки список, СЈО мора да продолжи со својата функција за која е наменет. Исто така ќе мора да има некаква регулација во медиумите, од тоа ништо нема. Они практично сега извадија еднопартиски список на кој ќе одат на следните парламентарни избори. Протестите и собирите во Кавадарци ќе продолжат и во наредните денови, велат организаторите. Заврши асфалтирањето на 3 улици во Неготински Тимјаник. Надлежните информираат дека асфалтирањето на овие 3 улици допринесува и за зголемена безбедност во сообраќајот на возачите и пешаците. Завршија градежните активности за асфалтирање на 3 улици во Тимјаник, како едно од најурбанизираните населени места во општина Неготино, со средства во висина од 10 милиони денари обезбедени од локалната самоуправа, поставене вкупно 1000 метри асфалт. Во текот на денешниот ден беше асфалтирана последната, трета поред улица, а претходно беа асфалтирани 2 улици, од кои една од најфреквентните во Тимјаник, онаа која што води кон селските гробишта и блиските земјоделски површини каде што се упатуваат голем број граѓани не само од Тимјаник, туку и од општина Неготино. Надлежните информираат дека асфалтирањето на овие 3 улици допринесува и за зголемена безбедност во сообраќајот на возачите и пешаците. Асфалтирањето на овие улици се изврши по барање на местната заедница од населеното место Тимјаник, кои почувствуваа потреба од асфалтирање на тие улици, бидејќи при обилни врнежи или од дожд или од снег, тие беа принудени да газат по каос, што сега веќе нема да биде случај. Градежните активности ќе продолжат на патниот правец Горни Дисан Вешје, каде ќе се работи на еден дел од оваа делница. Од локалната самоуправа информираат дека наскоро ќе започне да се асфалтира и патот до Калањево и до излетничкото место Бела Вода. Јавното комунално предпријатие Дервен ги известува жителите на реонот Шорка дека и покрај одредената матнотија на водата, сите физичко-хемиски и бактериолошки параметри се во рамки на максимално дозволените граници и незиното конзумирање не представува опасност по здравјето на луѓето. Причината за краткиот прекин и матноста на водата е кражбата на водоводните елементи од цевоводот, што води од Рени бунарите до град Велес. При тоа ЈКП Дервен го затвори цевоводот за да не настане поплава на околното земјиште, претежно посадено со градинарски култури, а во текот на вчерашниот ден штетата беше поправена. Се уште не е одлучено дали ќе се одржи скаријада во Велес. Од локалната самоуправа информираат дека ќе се оствари уште еден состанок со гостителите, за да се чуе нивното мислење и интерес. Се уште е неизвестно дали за прв пат во општина Велес ќе се реализира гурманската манифестација Скаријада. Од локалната самоуправа информираат дека ќе се оствари уште еден состанок со угостителите за да се чуе нивното мислење и интерес. Начелна цел за одржување на Скаријадата беше презентација на автентичниот вкус на велешката скара по која градот е познат. Ќе оствариме во текот на оваа недела уште една средба со стопанствениците кои што угостителите од нашиот град, кои што сепак треба да видат двигатели на сета оваа манифестација што ни беше планирана за овој период. Имаме време го се уште не е за една таква манифестација, со оглед што метеоролозите најавуваат дека и идната недела ќе биде нестабилна. Ние ќе ја организираме за многу брзо време. Само неко се сложат на оној број колку што ние очекуваме. Во меѓувреме започнати се подготовките за питијадата, која традиционално се случува секоја есен. Според надлежните, измените кои ќе бидат внесени се очекува да допринесат за што поуспешна реализација на манифестацијата. Веќе првобитно се формира оној тим кој што традиционално ја
изведува оваа наша манифестација, кој што е и појачан со нови лица, согласно своите задолженија и сето она што планираме да го понудиме под неколку месеци пред нашите сограѓани. Меѓутоа ќе бидете уште нашите сограѓани ќе знаат многу брзо и ќе го знаат и комплетниот програм, се што како ќе се одвива, на кој начин ќе се одвива. Знаете дека имаме обезбедено сега преку Вардарскиот регион и тенди по околу 200 квадратни метри имаме тенди обезбедено. За разлика од петијарата која досега се одржуваше на улицата Благој Ѓурев, предлог место за реализација на скаријадата е паркинг просторот пред основниот суд. Во годинешниот буџет на локалната самоуправа определена е одредена сума за реализација и на оваа манифестација. Денеска основците се запознаа со образовните профили на Средното стручно училиште Коле Неделковски. Средношколците преку штандови го промовираа сето она што го сработиле во практичниот дел од наставата, со што на основците визуелно им го доближија образовниот процес. Девет оделенците како идни средношколци се запознаа со струките и образовните профили на Средното стручно училиште Коле Неделковски. Средношколците преку штандовите го промовираа сето она што го сработиле во практичниот дел од наставата, со што на основците визуелно им го доближија образовниот процес. Пријатната атмосфера дополнително ја збогати учениците кои се погрижија за музичкиот дел од програмата. Ние ќе им покажеме и веќе покажуваме на учениците со што се располага училиштето, кои се можностите, кои струки ги нуди училиштето, 4 струки, угостителска, електротехничка, сообраќајна и машинска. Учениците да можат да видат дека навистина училиштето е опремено и со елементи за практична настава, елементи за забава, за музика, за наука, значи сите можности ги има. Учениците изучуваат занаети кои можат да им овозможат работа и отварање собствен бизнис веднаш по завршувањето на средното образование. На нашиот штанд ние ја представуваме струката на келнер готвач во училиштето Коле Неделковски. Тука подготвивме примероци од што се може да се научи од оваа струка. Нашата струка повеќе ни нуди практичен настав од кој можеме да го научиме занаетот многу побрзо и многу полесно. За да одиш во Полска треба да бидеш меѓу најдобрите од класот. И така се прави список и ги бираат од најдобрите и од тие и ги праќаат за Полска. Што очекуваш од твојата посета во Полска? Возбуден сум и сакам да одам да разгледам многу нешта. Оваа манифестација уште еднаш ја потврдува успешната и тимска работа на професорите и учениците. Идните средношколци не го крие задоволството од посетата на училиштето и желбата и тие да бидат наскоро дел од него, надоградувајќи ги своите знаења и вештини корисни за полесно приспособување во современото живење. СВР Велес во изминатиот период превзеде низа превентивни мерки за едукација на младите. Едукацијата се однесува на почитување кон законската регулатива за безбедно прославување на матурските свечености. Низа превентивни мерки и активности во делот на едукација на младите, особено матурантите, во изминатиот период превзеде одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи Велес. Едукацијата се однесува на почитување кон законската регулатива за безбедно прославување на матурските свечености. Извршена е посета на сите средни училишта на подрачјето на СВР Велес, а при тоа поделени се флаери со едукативна содржина. Од СВР Велес изразуваат надеж дека сите матуранти безбедно ќе ги прослават матурските свечености, односно ќе се воздржат од управување на возила под дејство на алкохол, како и нарушување на јавниот ред и мир. Уставниот суд утре ќе расправа за иницијативата на Демократската унија за интеграција за преиспитување на уставноста на одлуката за распуштање на парламентот. Хојтији, заменик помошник од државен секретар за Европа и Азија, утре доаѓа во Македонија. Вести од земјава. Уставниот суд утре ќе расправа за иницијативата на Демократската унија за интеграција за преиспитување на уставноста на одлуката за распуштање на парламентот. Иницијативата ја достави Талат Џафери и истата е објавена на официјалната веб страница на Уставниот суд.
Таа е единствена точка на дневен ред. Во дневниот ред ќе има промени поради итноста на иницијативата. Од Уставен објаснуваат дека прашањето не можело да чека, а точките за кои требаше да се расправа се одложени за следната среда. Утре единствено судиите ќе разгледуваат иницијативата поднесена од Талат Џафери. Хојт Ји, заменик помошникот државен секретар за Европа и Азија во Стейт Департментот, утре доаѓа во Македонија. Ова го потврдиле за Македонската информативна агенција од амбасадата на Соединетите Американски држави во Скопје. Ји доаѓа во време на политичка криза и закажани избори за 5 јуни, на кои ќе учествува само ВМРО ДПМНЕ. Се уште нема детали за агендата на средбите на американскиот дипломат во земјава. Заменик помошниот државен секретар Хојт Ји земјава ја посети во март годинава. Тема на неговите средби со македонските политичари тогаш беше спроведувањето на договорот од Пржино и подготовките за спроведување на изборите. Триесет и 8 лица загинаа, најмалку 70 се ранети во 2 бомбашки напади во Багдад. Повеќе од 1000 мигранти спасила италијанската крајбрежна стража. Светот денеска. 38 лица загинати, а најмалку 70 ранети во првиот напад што се случи на пазар во населбата Ал-Шааб во северниот дел на Багдад, соопшти ирачката полиција. Речиси во исто време со првиот напад експлодирала и автомобил бомба во населбата Ал-Рашид во јужниот дел на ирачкиот главен град, при што животите ги загубиле најмалку 6 лица, а на 20 се ранети. Според полицијата, нападите се дело на џихадистичката група Исламска држава. При серија напади во Ирак и неговата околина во текот на минатата година, за кои одговорност презеде Исламската држава, загина над 100 лица. Во меѓувреме, како што јави ТАС, припадниците на ИДИ денеска нападнале серија контролни пунктови на ирачките безбедносни сили во западна провинција Анбар. Според телевизијата Ал Џезеира, напади со автомобили бомби били извршени врз 11 безбедносни пунктови во реонот на градот Румеила, на 70 километри западно од Багдад, при што биле убиени 60 ирачки војници, а најмалку 150 се ранети. Нападите на Исламската држава се интензивираат последниве десетина дена по најавите од Багдад дека се подготвува офанзива против џихадистите за нивно потиснување од градот Мосул. Илјада 153 мигранти спасила италијанската крајбрежна стража во водите меѓу италијанскиот остров Сицилија и Северна Африка, соопшти италијанската крајбрежна стража. Италијански, ирски и германски бродови, како и спасувачки чамци на организациите Лекари без граници и СОС Медитеране извршиле 11 одделни спасувачки операции. Од почетокот на годинава во Италија пристигнале околу 31.500 мигранти, според податоците на Меѓународната организација за миграција. Со подобрување на временските услови, мигрантскиот бран се зајакнува. ИОМ наведува дека од 5 до 12 мај пристигнале над 2600 лица, што е 68% повеќе отколку во претходните 7 дена. Меѓународната конференција за Блискиот Исток, која требаше да се одржи во Париз на 30 мај, се одложува, соопшти денеска францускиот председател Франсоа Оланд. Истата ќе се одржи во текот на летниот период, а како причина за ваквата одлука се наведува тоа што државниот секретар на САД Џон Кери не може да присуствува на првозакажаниот датум. На министерската конференција во Париз се очекува да се разговара за начините за оживување на израелско-палестинскиот мировен процес, а предвидено е да се соберат представници на 20 земји, Европската Унија и Обединетите нации, но Израел и палестинците не се поканети. Доколку се постигне успех на оваа конференција, ќе се отвори можност да биде подготвена и втора до крајот на 2016 година, на која ќе присуствуваат и израелски и палестински представници.
Утре не очекува сончево време со мала до умерена облачност. Долж по Вардарието ќе дува умерен северозападен ветер. Еве ги деталите. Со оваа информација го завршуваме централното издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието и имајте пријатна вечер. Пријатно.